Цените на становите во Штип се жестоки и се 30 до 40 проценти повисоки од реалните, изјави денеска вицепремиерот и министер за транспорт и врски Александар Николовски при денешната посета во Штип. Мислам дека овие цени кои што ги имаме во моментов на ниво на држава, секако во поатрактивните дестинации, а тука спаѓа и Штип, се за 30 до 40 проценти повисоки од она што е реално. Од овие причини, Николовски најави два нови проекти. И за следната година спремаме цел план со јавното претпријатие за инвестиција во општините Битола, Штип и секако во градот Скопје со цел регулирање на цената на стамбениот квадрат, затоа што ова јавно претпријатие треба да е регулатор на цената на стамбениот квадрат, кој што оди толку високо што луѓето не можат да си дозволат да купат стан и ја напуштаат државата. И вториот проект кој што сакам да го најавам, кој што интензивно ќе го работиме веќе од следната година, е купи или изгради куќа за млади, каде што за купување или изградба на куќа за млади брачни двојки ќе има големи поволности кои што ќе покриваат и до 50 проценти од трошоците за изградба или за купување. Во Штип, во овој момент се градат околу 280 станови, чија просечна цена се движи од 1300 до 1450 евра за квадратен метар, што по Скопје Штип го прават најскап град во државата.